Заштитна опрема, дезинфекциони средства наречи си секоја маса. Редарска служба на влез и оддалечени маси. Ваква е сликата на кафулињата и рестораните денеска. Угостителите по два месеци ги отворија своите објекти и велат дека ќе го почитуваат протоколот, а истото го очекуваат и од гостите. Работиме со протокол од 20-30% на сместување на гости. Тоа значи дистанца од метар и пол до 2 од маса до маса и 9,62 капацитет на една маса. Тоа значи упревот е 10 квадрати. Имаме одговорно лице кое што на сите гости кои што влагаат, претходно се дезинфицираат. Граѓаните велат дека е добро што се отворени рестораните, но сега треба повеќе да бидеме свесни и одговорни. Сега едно кафенце може за прв ден и да викаме ура, ама да бидеме предпазливи. Сепак се работи за здравјето на граѓани. Моментално заради времето искрено не, но понатаму би посетил, зашто да не. Сепак има преземено мерки за дистанца, за растојање. Од Државниот инспекторат велат дека ќе вршат контроли, но собствениците на објектите ќе имаат обврската да го спроведуваат протоколот. Ова значи дека угостителите ќе треба да побараат лични карти од гостите за да утврдат дали се од исто семејство и да им дадат соодветни места на нивните гости. Ова во најголем дел се однесува на 4 лица кои ќе посетат кафула или ресторан да бидат од исто семејство. Според протоколот, на маса ќе може да седнат само двајца, но е предвидено и до 12 лица, но со растојание меѓу нив од метар и половина.